5, 6 и 7 јуни во Ешелон, Швајцарија, македонски ден. Четврти пат се организира овој македонски ден, кој што има за цел да ги обедини сите македонци од диаспората или сите оние кои што живеат во западноевропските земји. Овој македонски ден е во организација на Македонското друштво Македонија Ешелон, во студиото на ДРНК портал Никола Мирче, претседател на друштвото. Никола, добре дојдовте. На неколку денови пред стартот на ова манифестација, која што е заштитен белег, би рекол, за македонците во Швајцарија, но некако сметам дека и за самите швајцарци, сите оние што живеат во Ешелон, со оглед дека 3 дена го окупирате градскиот парк. Така е. Добро ве најдов, поздрав до вашите гледачи. Токму така, македонски ден ова година по четврти пат го организираме во Ешелон, тоа е следниот викенд. Јас дојдов малку да си ги наполнам батериите, да се инспирирам овде директно од Македонија, па по моето враќање во Швајцарија почнуваме со работа, имаме доста припрема и организација на овој ден. Македонски ден ова година го продолживме со еден ден, ќе трае 3 дена, со тоа што додадовме во недела поручек, презентација на представување на македонски филм Охридски лудари, кој ќе биде имитуван во киносалата во Ешелон. Така после филмот Македонски ден завршува овде. Како ги поканувам македонците од цела Европа, од Швајцарија, кои се во можност да не посетат, да го видат овој ден. Стварно вреди да се посети, да се види, да го почувствуваш овој ден како да си дома во својата земја, во својата татковина, и ден во кој обединува покрај македонците и многу голем број странци од овој дел на регионот, посебно Ешелон и околина кои веќе сме познати од овој настан. Така. А не само од Швајцарија, туку можност македонците и од Италија, Германија, сите оние кои што сакаат да бидат дел од ова манифестација, да почувствуваат македонскиот фолклор, македонската храна, македонските пијалоци, нека повелат во Ешелон, Швајцарија на 5, 6, рековме, продолжен и на 7. Ајде да почнеме подготовките, дали е при крај, дали ќе биде на истата локација кај што секоја година се одржува овој македонски ден и што предвидува програмата, Мирче? Да, манифестацијата ќе биде на исто место во градскиот парк спроти железничката станица, место кое е уредено и симпатично за таков тип на настани, има цела логистика за да може еден настан од овој тип да се организира, бидејќи сепак ние македонците сме организација која имаме најголема посета. Значи негде од 2 до 3 ради народ поминува преку целиот ден и тоа го возможува просторот и настанот. Значи денот ќе биде петок имаме отварање од 16 часот. Во 17 часот имаме аперитив организиран за спонзорите и локалните власти и гостите од Македонија. При овај настан привремено имаме, ние го нарековме кафана дружење, за да одговараме малку, бидејќи почнуваме да бидеме препознатливи меѓу странците и од искуство од минатите 3 години бараат да внесеме покрај македонско малку интернационална музика, песна. Ова година поканивме наша македонска сна од Колумбија, која практикува латино музика и македонска музика. Така да присутните гости ќе имат прилика да слушаат и македонска и латино музика. Така. Значи супер, тоа е петок, тоа е за петок, значи сабота, петок е од 16 до 22 часот. Сабота е од 10 наутро па до 22 часот навечер. Денот е богат со програма. Ова година имаме настап на културно-уметнички друштва, македонски уметници, пејачи, глумци, медии. Така. Да не ги бројам по име и презиме, има негде околу 30 што доаѓа.
главната тема на денот е презентација на македонско вино и храна. Така. Ова година. Значи, доваѓаат 4... Сето тоа е испреплетено и со македонска песна. Секако, настап на културно-уметничкото друштво Македонија од Ешелон ќе биде цел ден овде. Преку цел ден ќе настапува. Имаме презентација на македонски вина, дегустација на македонски вина, каде што публиката, нарочито странците, ќе имат можност да го дегустират македонското вино. Овој пат имаме винара Далвина, Камник, Тиквеш и Бовин ќе бидат присутни на лице место. И имам презентација на специјални екипа дојден од Македонија кои ќе презентираат македонски вршник. Ќе имаме како се прави макало, качамак. На лице место? На лице место, тоа ќе биде само за публика. Да. Мислам дека минатата година на лице место се сука кланици. Сега поминуваме во некој друг дел. Така. Значи има убава можност сите оние кои што ќе сакаат да бидат присутни на македонскиот ден во сабота на 6 јуни да уживаат во македонската традиционална кујна, но пропратено и со она што ние македонците не можеме, а тоа е скарата во секој случај. Тоа е комерцијалниот дел од настанот каде што менито на денот е скарата, нели? Тука имаме и пастрамлија. Исто ова штипска пастрамлија која овие 3 години се покажува доста успешно и побарана, значи имаме доста потрошено пастрамлија, макар на целото останато меню кој што го имаме, пастрамлијата овде е еден од најпотрошените меню. Намирници, чудно, но во секој случај, тоа е, секогаш се сака и да се вкуси не само македонците, туку и оние кои што живеат во Ешелон. Ке ги има овие вообичаени штандови каде што може да се купат одредени сувенири, експонати, книги, знамиња, така натаму. Планирано ли е? Планира. Ова година имаме најголем број на штандови, 19. Имам. Чи сувенири, сега овој пат доваѓаат македонец од овде, од Струмица, Германија, из Европа работат, точно и не знам баш каде му е адресата, но тоа го имаме. Имаме презентација на македонски продуи од козметиката, доваѓаат исто од Македонија. Значи, тоа е како плюс. Не можам да се сетам на сите штандови кои што е збогатено со други штандови, да. Мирчев, ќе имаме ли презентација на детите со македонска свадба? Планирано ли ова година? Не, ова година малку пауза, да не бидеме секогаш повторливи иста програма, решивме да ова година малку паузираме, па здрави, живи во идните години, можеби. Идната година имаме со намер 2027 македонска фаланга да емитираме. Тоа ќе треба и помош овде од нашата држава, Министерство за култура, во колку се согласат со нас. Мирчев, минатите години имавме повеќе фолклорни друштва кои што го презентираа македонскиот фолклор, но и добра можност тамошните деца или млади да ги видиме како го негува тој македонски фолклор. Освен од Ешелон, Македонија што спомнавте, имаме ли други друштва? Да, ова година културното уметничко друштво Македонија од Ешелон ќе застапува цел настан. Бидејќи сите останати културно-уметнички друштва има настан во германскиот дел и се покани, тоа е фестивал на културно-уметнички друштва на фолклорот и се поканети таму. Бидејќи тие се локално, овде се од истоменото место, тие ќе бидат преку целиот ден присутни. Да, но сепак ќе ја презентира таа македонска хореографија. Да, има 35 играорци кои што ќе учествуваат преку целиот ден на настанот. Така. Тоа е некаде околу 6 и 7 рековме презентација на филмот Охридски лудори, ако не се лажам. Да. Така, и тоа во киносалата ќе се префарли, нема да биде на градскиот парк во Ешелон. Во киносалата. Значи во киносалата. Тоа ќе биде 3 дена кои што ќе биде презентиран односно ќе биде македонскиот ден, каде што ќе се презентираат македонските обичаи, традиции, кујна, вина и така натаму. Па со филмот го збогативме овој фестивал. Значи нешто ново. Така да во недела на некој начин ќе биде и одмор, бидејќи 2 дена работа и црпливо. Во недела салата ќе биде отворена од 11 часот. Тука ќе имаме пак аперитив прием.
Во 12:30 имаме представување на глумците и артистите и луѓето кои ќе бидат присутни, кои глумат во филмот. Од 13 часот почнува со филмот, завршува саат и 45 минути на 15 до 2. После пак излегуваме и го затвараме Македонски ден како фестивал за 2026. Да се подсетиме како беше минатата година, со оглед дека минатата година бевме таму, правевме репортажа, да видиме каква беше атмосферата, што кажа дел од учесниците, дел од организаторите на Македонскиот ден 2025. Илјадници македонци од сите краишта на Европа допатуваа во Ешелон, Швајцарија, за да бидат дел од Македонскиот ден. Станува збор за манифестација, која по трет пат ја организира Македонското доброволно друштво Македонија. Присутните кои дојдоа велат дека ваквите манифестации се добри за одржување и негување на македонскиот фолклор, бидејќи ретко каде може на отворено да се организира и слушне македонска песна. Прекрасно да биде и така традицијата и понатаму да се дружиме, да си помагаме и така. Сега 2 години веќе живееме во кантон Фрибург, ама пак сме близко до Берн и така. Што ќе кажете за оваа манифестација? Прекрасна. Јас прва година доаѓам, не бев обавестена, ама прекрасно, изгледа прекрасно. И мислам дека треба повеќе да се вложиме во тоа и на некој начин да го пропагираме позитивно и таа енергија позитивна да се шире. Преведејќи ние тоа што правиме возрастните, младите околу нас и нашите деца, сето тоа го копират и го пренесуваат и понатаму за наредните генерации. Искрено овие манифестации се доста често случуваат овде во Швајцарија и баш ми е драго, пребидејќи на некој начин го сплотуваат македонскиот народ од сите страни во Швајцарија, меѓутоа морам да кажам дека и од околните држави доаѓаат, од Германија, од Австрија и баш е убаво и интересно, а денеска сум морам да кажам дека негде околу 2,5 сата ни е во еден правец, меѓутоа желбата за дружење со нашите македонци е многу поголема од возењето, нели? Друштвото Македонија во Ешелон, Швајцарија функционира повеќе од 35 години. После 30 години нешто што имаш поставено темели и уште да постои, благодарение на новите генерации, можеби на нашите внуци веќе, тоа е задоволство. Има ли интерес млади да членуваат во друштвото? Па, како што гледам, има, се надевам дека и тој интерес со тек на времето, со тек на годините, ќе порасне во позитивен смисол. Единствена цел на членовите со оваа манифестација е да се зачуваат македонските обичаи и традиции, да се вкуси македонската храна и пијалоци, но и да подадат рака на сите други на кои им треба помош, но и информација за Македонија. Организацијата, како секоја организација, е многу тешка, али мора да го направиме, да оставаме нешто од нашата Македонија, од нашето македонско, да трае и после нас. Ние сме веќе во години со намера да се враќаме на кај дома, али младата генерација мора да сакаме да го наметнеме на младите, да го настават овој убав македонски ден во центарот на Ешелон. По трети пат ова година, како што гледате овој пейзаж, не да не успеавме, него го поминавме и тоа што и ние самите не го очекувавме. Убава енергија, многу посета, многу народ, гости од сите страни. Денот со нас, така да се надеваме дека идната година ќе биде уште поголем. Има од сите националности, има шпанолци, имаме јас караджијата ни од германскиот дел и баш сношти премиме мобет со него. Он е изненаден тука што не е толку поддржани од Швајцарто. Целта е да ги собереме сите македонци на исто место, да се дружиме, да се спријателиме и подобро да го запознаеме македонскиот народ. Како е у Македонија, тако да се дружиме. Најдобро е да се дружиме тука. Има наши пијалаци и така.
Се беше во знакот на македонското сонце. Цели 10 часа се играше и пееше. Не можам да ја опишам само со зборови и стварно јас осеќам нешто многу поразлично кога настапувам надвор од Македонија. Некако македонците се посплотени, повеќе емотивни, можам да кажам. И мило ми е, пошто можам со нашата, не мојата, со нашата народна македонска песна, така да им напомнам дека ние македонците така постоиме. Значи, гледам дека се повеќе младите, значи, тоа е голема благодарност од старите што се овде, значи што стварно ги учат дома да ја негуваат македонската музика и македонскиот бренд. Беше презентирана и традиционална македонска свадба со сите нејзини обичаи и традиции. Целта е да се запознаат младите македонци во диаспората. Значи, ова година македонската свадба ќе ја презентира друштвото кое доаѓа од Ново село. Јас бев со контакт со нив. Значи, и им дадов на знање свадба како се прави во Ново село. Значи, одиме на таа цел. Секое село, секоја општина, секоја си има своји традиции. Пред првите 2 години имавме традиции од повеќе краишта на Македонија, пошто самата игрорна група, самите наши артизани што беа тука присутни, што не представуваат, тие и имаат таа желба да се представат сите од својот крај. Македонската заедница во Ешелан е доста активна, вели градоначалникот на ова мала општина Серж Борник. Според него, нашинците се лојални граѓани на Швајцарија и добре е кога на своја иницијатива ја презентираат културата на една нација. Манифестацијата е позитивна, енергична, кој вие македонците ја пренесувате денес. Другите националности немат понуди и идеи за вакви настани. Со нашата посета во Македонија, каде што видовме слични настани, а вие донесувате во нашата општина само уште една потврда кои сте. Граѓани, како сите граѓани, работливи, поштени, искрени и лојални. Ешелан е мало место во францускиот кантон во Швајцарија. Оваа општина брои околу 10.000 жители. Во Ешелон живеат над 6.000 македонци, што представува 15% од популацијата на оваа општина. Мирчев, продолжуваме со разговорот. Успевате ли преку овој македонски ден да го зајакнете и статусот на македонецот во Ешелан? Мислам дека имате годинава и представници во Советот на Ешелан. Колку пак локалните власти, останатите што живеат во ова место, ве почитуваат како учесници во заедницата? Па секако, значи, број 1 од каде е кренато ова пријателство и блискост во Ешелан, за да бидеме активни, препознаени во општината, е самото друштво. И сега програмата Македонски ден дојде како плюс на нашата активност и присуство во Ешелан. Значи, преку Македонски ден имаше можност да македонците видат видени со друго око, преку културата, преку храната, сето тоа. И за прв пат ова година во локалните избори влегува 5 македонци како советници, сите 5 кои беа и кандидати помина. Што стварно беше изненадување и за нас, нели не очекувавме дека 5 кандидати. Но да се вратам пак на друштво, благодарение на нашата соработка и на друштво што активно, честно работи во општината. Колку Македонија и Ешелан како друштво е обединувачки фактор на македонците, не само од Ешелан, туку и од останатите, Евердон го има таму, кои се места са, да не ги набројувам, колку успева да се обединете и да реализирате вака манифестации кои што се од национален интерес за македонците, но и други денови манифестации? Програмата Македонски ден мислам дека е крем на сето тоа што сите останати друштва и во текот на минатите години, ние постоиме 37 години ова година,
Мислам дека овде се пренајдовме и ја најдовме формулата како најдобро да се презентираме веќе за нас, а и надвор од нас, а за македонците секако. Секако е, бидејќи има доста посета, и знаете кога вие учествувате во работата, кога се фаќате на оро со некој, тоа сакаш не сакаш на некој начин те обврзува или те врзува со својот земјак. Така. Младите овде се запознаваат, младите се вратија во Македонија. Најдобар начин и почитување на македонската култура и да сватат од каде доаѓаат, кои се, е токму овој ден. И мислам тоа е добро што го самите млади го препознаваат. Прв пат да толку млади македонци што се родени таму да посетуваат настан кој е занимлив и интересен за нив. И тоа го гледаме, да ви кажам искрено, се повеќе и повеќе барем за овој настан се пријавуваат да работат. И па тоа сакам да ви кажам, со оглед дека тие 3 дена можеби илјадници луѓе ќе поминат таму во паркот и еве и годинава во киносалата, бари соодветна организација. Колку луѓе сте вклучени во сето таа организација? Да, тоа е еден од малку потешките сегменти од припремата, ама сепак до сега 3 години покажа добри резултати. Мислам дека и ова година околу 60 работни места има. Значи 60 луѓе вклучени 60 луѓе директно во работата, ако земам уште 10, имаме на страна и плюс имаме 5 од институциите на општината. Безбедност, прва помош, полиција има стално овде што ја надледува манифестацијата. Јас мислам дека првата година во 80, сега паднавме на 70, искуството се го прави свое. Ова година веќе сте уходени. Да, 60 луѓе работата. Имаме и потреба уште, ако еве прилика кој може и сака изразува желба, може да не се приклучи, работа има за сите. Така. Мирчев, колку македонското добротворно друштво Македонија Ешелан и со вашето позиционирање таму и овој македонски ден градите врска меѓу Ешелан и Македонија. Минатата година, ако не се лажам, Серж Борник беше градоначалникот на Ешелан. На Ешелан во Новосело. Да. Носите од овде советници, градоначалници за да се продлабочи таа соработка и на институционално ниво. Ке биде ли годинава вака планирано нешто? Да, исто. Ова година има најголем број на посетители од политичкиот и културниот живот од Македонија. Значи, скоро имаме од сите краишта на Македонија, еве од Струмица, околу 10, Охрид, Битола, градоначалникот, Прилеп градоначалникот, Делчево, градоначалник, општина Куманово, Скопје, и не знам. Значи, еве, упатувам и јавна покана. Настанот е отворен. Нека повелат кој изразува желба. Швајцарија е убава држава. Настанот е исто занимлив, интересен. Можат слободно да не посетат. Ќе бидат наши гости. Нека повелат. Да, но колку се зацврстуваат тие врски со институцијата, општина, Ешелан, со работката како што е Новосело овде? Тоа е нерескинливо веќе. Тоа е сигурно и мислам, немам ни зборови, ние тоа го чувствуваме како да е наш. Врската измеѓу општина Ешелан и македонските институции, нарочито општина, посебно општина Новосело, нели? Бидејќи има пак на пријателство. Не значи дека другите општини се избегнати или немаат соработка, имат, а тоа многу зависи и од самите наши представници како тоа ќе го препознаат. Ешелан е отворен. Луѓето во Ешелан се отворени. Македонецот има едно мислење дека Западот е затворен, дека се ладни луѓе, само себично делуваат. Не е тоа како ќе живееш и работиш со нив, ќе го приметиш дека треба да поседуваш, имаш одредена култура, познавање, честност, искреност, биди сигурен ќе бидеш прифатен како нивни човек. Сите квалитети кои ги имаме луѓето, тоа се преметува, се препознава. И ги ценат тие луѓе. Вие го давате основата, па понатаму... Па тоа е нивно, треба нашите представници кои доаѓаат политичари, треба тоа да го тие препознаат, треба тоа тие да го искористат, во секој случај пријателства има.
Така, но имаме Секој и случај. наши Еве, на пример, извини, во сабота од 11 часот сите гости од Македонија имаат прием кај градоначалникот на едно запознавање, информација за општина Ешелон, тие да кажат каде доаѓаат од Македонија, која е нивната функција и после остануваат на аперитив да си разменат подароци, мислења, можноста, слободна тема. Така, значи се отвара можност за воспоставување. Тоа е, ова е пример, секој година општина Ешелон го практикува. И благодарение на врската која друштвото има остварено со општината Ешелон. Ешелон, општина Ешелон, би пошироко, бидејќи таа е една од подголемите во тој регион, дава веќе сугестии и мислење како Македонија би, како би било добро во некои сегменти од културата и политиката да се подобри, бидејќи барем веќе културата ја препознават. Така, да. И се вратиме на Македонскиот ден 5, 6 и 7 јуни. Што може да вети Мирчев за сите оние кои што ќе дојдат на овие 3 дена, како ќе си поминат, или пак, еве, зошто да дојдат иселениците од Швајцарија, Италија, Германија, Белгија, Франција, да бидат во Ешелон на 5, 6 и 7? Зошто? Затоа што овие 3 дена, нарочито сабота, финалниот ден, каде што има голем број на голема програма, е лек за душата. Доваѓаш овде, забораваш на се, како да си дома, македонска песна, македонско оро, храна, изобилство, вина, изобилство, запознаваш нови луѓе, гледаш, ти си домакин, странци, швајцарот ти е гост на свој терен. Значи, нема ден попријатен, гледам вака и времето ни сега е на наша страна, бидејќи имавме ладна пролет, викендот ќе ни биде топол, мислам дека луѓето овде доваѓаат на одмор тие 3 дена и се враќаат полни позитивни дома и затоа секој година настанот е посетен бидејќи се зборува во позитивно за настанот. Одете таму, посетете, видите убава дружба, ефтино, многу народ, на оро, на песна и на се. И можеш да се видиш со останатите македонци од останатите краишта на Европа. Мирчев, успешна организација на овој македонски ден ви посакувам и секако дека развиорете го уште еднаш македонското знаме, да се слушне македонската песна во Швајцарија и да бидете обединувачки фактор на сите македонци во западните европски држави. Да, секако македонското знаме ќе се вее 5, 6 и 7, тоа е веќе препознатливо. Ви благодарам многу за приемот. Подкастот се гледаме во Ешелон. Така. Благодарам уште еднаш. Почитувани сите оние кои што сте некаде во Западна Европа, 5, 6 и 7, не размислувајте. Стартете до Ешелон, можност да се видите со другите македонци, можност да се слушне македонска песна, македонско оро и едноставно да бидете домакини на чужда територија и да ги угостите останатите кои што живеат во западноевропските држави. Секоја добро.